Të potvërnën, pejgamber sallallahu aleyhi wasallam rekull, idha kjane gjunhu lejn, au emsejtum, fa kufu si bjanekum, rekull pejgamber sallallahu aleyhi koga që padne noqta, ili koga që se zanoqi, ato e vremen a akshem ku a poqnua da se temni, ku a poqnua da se temni, da se zatemnua, da se spushta, noć. Fa kufu si bjanekum. Vika, soberete gi vashite deca. Kufu, znači i ne gi pushtajte nadvor vashite deca. Ne gi pushtajte vashite deca nadvor. Fe inne shejtane jen të shiru hejne i dhin. Bidej që vo toa vreme, shejtanot se shiri po zemjeta. Vo koje vreme, koga se spushta noć, koga se zatemnua, vashite deca, soberete gi doma. Ne gi pushtajte nadvor, bidej që vo toa vreme, vo vreme na akşam, zatemnuanje i spushtanje na noć, togash, shejtano se shiri na zemja. Fe idha dhehebe sa mine lejl, fe kalluhum, a koga që pomine dhe në qas od noćta, pushtete gi ne ka i gratë. Bidej ova sunnet, ova redko koj go znaje, ili redko koj go slušnjavu, a potvrden sunnet na pejgamber sallallahu alejhi ve sellem od Buhari i Muslimi. Koga se spušta noć, dođa mrak. Vo toa vreme šejtanite, veli pejgamber sallallahu alejhi ve sellem, vo toa vreme šejtanite se puštaat, raširuvaat, rasprostrasnuvaat po zemljata. Štom dođa šejtan? Što znači to? Štom šejtan se raširuva preko noći, тогаш што значи дека тој ќе донесе зло и дека може да направи некоја неволја и несреќа. А посебно кому? На децата. Бидејќи децата се најчиста душа. Па вели пејгамбер салаллаху алейхи ва селем: "Фа куфу сибянекум." Затворете ги вашите деца. "Фа иза захаба саъ мин ал-лейл фа халлухум." Ако ќе помине еден час од noćta, znači o takšem koja se stemnije će ubavo, puštete ga neki grad. Zabeleži vo mnogo muslimanske sela i o gradovi, će vidiš deka vo vreme na akšem togaš baš najpoveće vo toa vreme decata izlegуваат i играат vo toa vreme. Ниту мајка, ниту татко ги повикува да се соберат дома. А порано, памтам, значи, не дека порано имало повеќе хадиси, ниту повеќе знаење, ниту подобри джами, ниту повеќе книги, ниту повеќе удобности, како во денешно време. Меѓутоа, порано, малку се знаеше, али многу се практикуваше. Кога ќе кажеш на мајка, дете, да го воспита, или да опушти во джамија, или и кажеш твоето дете прави беля, таа ќе го земе и ќе го воспита. Денес, како ти речеш нешто за незино чедо, таа одма ќе ти рече, не ти вели фава, тоа ќе бега бе, гледаш си своја работа. Ти дома не си гледа своите, се мои. Че тешко време, напнато време и расипано време. Порано, јам чуено и видено, кога ќе пред да викне езан за акшам, мајките ги собираат децата дома. Ги собираат децата дома. Вика, соберете сега акшам се. Акшам, време акшамско. Бидејќи, што ми рекол пејгамбер селем, куфу си бјанекум. Затворете ги дома вашите деца. Не ги пуштате време акшам. И тука е готово, затворен слушај. И сега ќе дојде некој полемизатор, или да речам, човек во форма на шејтан. Зошто? А како? А што би двид? А што? Нема тука зошто. Разликава меѓу нас и поранешни муслимани што е? Со два збора. Ако некој те праша,
Што е разлика меѓу нас и поранешни муслимани? И ние денес кога имаме истиот Куран, 100%, 1000%, 1000000%, истиот Куран, кој ми е денес кога имаме пред нас и го читаме, истиот овој Куран бил во раце на Абу Бекар, и на Омер, и на Осман, и на Аиша, и на Хафса, и на Зейнен, и на сите други муслимани. Меѓутоа, тие муслимани, овој Куран не го гледа како Куран, како книга. Тие овој Куран го гледа како животен систем, закон, пропис. Аллахова книга. Има почит. И што е разликата меѓу нас денеска муслимани и оние поранешни, кои викаме често пати добри генерации? Кога некој од нив, Аллах Куран вели, кога ќе им се рече нешто, реком Аллах, или пак препорачал пејгамбер салаллаху алейхи ва саллям, тие веле самиана ва атаана. Тоа е курански збор. Слушнавме и се покоривме. Го слушнавме и готово. Завршен случај. Нема зошто, како, вака, така. Готово. Слушнав, се покорив. Аллах рекол, готово. Рекол пегамер, примено. Денесни генерации, ти велиш, ова е суннет на пегамер, салаллаху алейхи ва саллям. Тој вели, слушав. Ама знаеш ти во кое време живееме ние денеска? Денеска сме 21 век. Тоа било за пред 15 века. Ама знаеш ти, ако јас така, значи веднаш човекот, како што ли Аллах во Куран, وَكَانَ الْإِنسَانُ أَكْثَرُ شَيْءٍ جَدَلًا. Човекот е секогаш спреман да се правда и да расправа. Значи не да прифати она што е фактот или да замолчи. Туку веднаш во одбрана. Пегамбер вели, доаѓа акшам, собери ги своите деца дома. Потоа вели пегамбер се селен. Во хадисот го пренесува Бухари. Во агликул ебуабе, во ذкур сма Аллах, и затворете ги вратите. И спомнете го име на Аллах. Човек оди на спиење, затвориш порта, велиш бисмилля. Легнуваш да спална и соба га затвораш и велиш бисмилля. Дури улемата препорачува и клучење на врата, бидејќи шејтанот не отвара врата која е затворена. Па вели пејгамбер селем, وَأَوْقِرُوا قِرَابَكُمْ وَاذْكُرُوا اسْمَ اللَّهِ, и вашите стомни, бидејќи тогаш немаше чешми дома, во кучи, покрите ги вашите бокали или стомни и спомнете го име на Аллах. Потоа вели, вели пејгамбер селем, وَحَمِّرُوا عَنِيَتَكُمْ, и покрите ги вашите садови. Види садови. Што се садови? Значи она што се сервира за јадење и за пиење. Вика хамбиру, покри ги. Значи гледаш денеска жените во кујна, кај што им седат нивните садови, имат оние пластични како постојки и ги редат едно по друго, чини отворени. А вели пејгамбер, хамбиру анијетекум, и покрите ги вашите садови. Покрите ги. И потовали, оатфију месабихакум, изгаснете ги светлата вашите кучи. Бидејќи во друго место, тамо се објаснува, изгаснете ги вашите свечи, бидејќи тогаш во време немало струја, бидејќи може преку ној шејтан, односно глушец, да га мрдне свечата и да дојде до пожар. Меѓутоа, како и да е, зошто пегам се ли наредува да ги правиме овие работи? Бидејќи шејтанот најповеќе делува ноќе. Значи може секоја, пример, ако имаме шише со вода, и го ставиме преку ноќ отворено, има можност да шетам близ во тоа шише. Сад не е покриен со пешкир или со слично, и утре ти земаш и ти турат манџа, и после имаш проблеми. И од чистота, а и од верски аспект, тоа е препорушливо да се покрие. Овие се суннети кои на изглед, на дворешна форма изгледат ништо. Меѓутоа во ништо има многу големо нешто. А доволно е нештото кое ќе го направиш во име на Аллах Джелешануху и за да устекнеш задоволство на Аллах и истовремено љубов на пејгамбер со селем во следење на неговите препораки.